Како коалиција на невладини организации бараме Зоран Заев да се повлече, да си поднесе оставка и да се одржат предвремени локални избори оваа есен. Зоран Заев вчера самиот призна дека не е во Струмица и дека може да го најдат во Скопје. Тој не е градоначалник на Струмичани, туку се тера своја агенда и се бори за свои интереси. Струмица е единствената општина каде при избран градоначалник немаме градоначалник. Општината зад нас е празна зграда, без градоначалник. Тој зема плата без неработење. Нема случај во светот каде градоначалникот зема плата за неработење. Дополнително, Заев е човек без кредибилитет. Човек кој е фатен жив како бара поткуп од 200.000 евра и човек кој се што вели и се што вети излажа.